Кога сме дека иновациите, зборувавме и ја најавивме иновативната апликација за најмладите, но во секој случај таа се развива и имаме повод малку повеќе да промуабетиме за новитетите околу апликацијата Boxy, каде што се разбира најмладите можат да ги читаат нивните омилени книги, приказни и така натаму и да уживаат. Како што си споделивме овде, доаѓа период летен, каде што распустот, нели, да, скоро па еве го, и младите нормално ќе имаат малку повеќе време и за читање, се надевам, со инсистирање на нивните дома, затоа што читањето е многу битно, а еве, не може да се вадат дека, нели, немам книга или треба да одам да купам, кога им е достапно дигитално она книга која што ќе се одберат да читат. Е, тоа ни е тематиката која што ќе зборуваме со Сања Арсова. Добре ни дојде. Здраво, добре ве најдов. Како си? Добро. Супер. Одлично. Ајде да се насочиме малку на Boxy. Зборувавме за таа иновативна апликација кога нели се појави и да, идејата беше да се развива. И веќе се развива, има отприлика како што велите 1000 наслови веќе вметнати или над 1000 плюс. Да, 1000 плюс наслови. Кога ќе стигнеме до 1500, ќе кажем 1500, но блиску сме. Па ќе гостувате за 1000, за 2 ќе гостувате, па што брзо ви оди ставањето на насловите. Ајде прво, нели, очекувањата дали се исполнети овој период, нели, од кога ја промовиравте, што се однесува до очекувањата на самата апликација, како функционира, но и што се однесува до очекувањата и од корисници, така ли? Да. Предходниот пат кога се видовме беше ноември, бевме само неколку недели на пазарот, сега сме веќе 6 месеци на пазарот. Очекувањата се надминати, нашите очекувања се надминати. Корисниците во Македонија реагираа многу позитивно на нашата апликација и баш сме радосни што имаме една читачка млада нација. Да, дури изненадно, да, затоа што нели сите некако мобилните телефони ги користат за игри, за небитни видеа, так, кои што мора малку да се ограничат, да, нели? Да, но да, во секој случај ете можност како родителите да најдат точно начин, малку и на поинтересно дигитален начин, нели, да им вметнат времето пред екраните да е направено корисно време. Така, обврска да им вметнат времето пред екраните како што велиш ти, да корисно да го поминат. Така. Рековме 1000 над 1000 наслови. Так. Како ги категоризиравте, нели, во која категорија повеќе, да, претежно, што се бара? Што се бара? Сигурно се насочувате и според оно што нели самите деца сакаат да го читаат. Апсолутно. Секогаш се интересни серијалите. Многу интересно беше што издавачките куќи во Македонија на самиот почеток, нели, па не беа спремни за една ваква апликација. Скептици, но и нели дигиталниот свет беше малку далеку, додека ние како што нели спомнавме минатиот пат, присутни сме на скандинавскиот пазар и таму се многу поспремни, нели, digital wise, но многу ни е мило што го почнавме патот на дигиталното читање на книги тука кај нас. И наидовме на издавачки куќи кои се спремни да се вклучат во оваа наша мисија. Вклучени се скоро сите издавачки куќи и можеме да се пофалиме со тоа што веќе странските издавачки куќи не бараат и пробуваат да се, мислам, веќе учествуваат на Boxy. Една од најголемите е Harper Collins, која се приклучи пред месец од прилика, тие влегоја со повеќе од 500 наслови, интересни наслови и најбитно аудио книги. Тие ни се најпопуларните, нели? Многу поубаво е да слушаш кога може. Да, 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 јасно. Да, да, многу поинтересно. Приказни за добра ноќа ги викаме. Да. Но не се само приказни да читаме, но сакаме да слушаме. Да, јасно. Во споредба со децата, да речеме, надвори, нашиве во Македонија, од оно што го одбираат да го читаат, има ли разлика? Најмногу сакаат серијали. Сите деца. И тие и тие деца сакаат серијали. Сакаат кога една приказна им продолжува и ние пробуваме нели да им ги овозможиме, така да сите серијали кои ги имаме во Македонија, како Светот на Биби, Стела и Сани, Едиција Светулка, се сите присутни кај нас. Што се несува до категориите, во кој дел како ги распоредивте? Па имаме повеќе категории, имаме животни, авантура, пријателство, едукативниот свет е тука присутен, нели, книги од наука, но најмногу бираат авантура.
Тоа е интересното, да. Авантуристи. А, уште едно само да ги подсетиме гледачите за возраста, која да. Што нели, е наменска содржината. Од так. Колку до колку? Од 3 до 16 години ни е официално апликацијата Букси, но... Нели, значи дека и родителите може да користат, може. Зато што зборуваш од 3, нели? А тие дечиња не читат. Абсолютно, имаме многу реакција од родители дека ние сме им спас за, за спијање, пуштаат книга на Букси и заспиваат малечките, тоа е тоа, уживаат, стварно уживаат во светот на Букси. Така да, не ги ограничуваме од 3. Од... Се научи ли македонскиот народ да плаќа членари на мене, тоа ме интересира. Да, тоа е болната точка. Сите некако сакаме гратис да ги добиеме работите. Па сакаме, работите. Имаме и гратис дел. Сите наши корисници можат да ја спуштат апликацијата и да видат како изгледа Букси, нели се нудат неколку книги кои може да ги прочитате или слушате бесплатно, но после тоа нормално да се плаќа членарина, затоа што како во библиотека нормално да. Исто, така е. И сега нели како што кажав 1500 наслови за 299 денари не е така многу. Не, луѓето кои се љубеници на книгата, дечињата кои сакаат и уживаат во тој свет немаат проблем со плаќање. Се планира ли Букси да добие издание за родителите и возрастните? Многу брзо, да, многу сигурно. Брзо. Да. Од септември веќе од Букси Kids ќе прераснеме во Букси Family. Аха, Букси Family. Тоа значи истата апликација или сосема друга како? Истата апликација, само што бирате со... во кој профил категория. Сакате да, да, нели да читате или да слушате книги. Ето ви открив нешто ексклузивно. Да. Извадив нешто ексклузивно. Да. Добро. Оно што е интересно е наградната игра, па нели љубители сме сите на, на награди, игри, нели? Награди. Да, така што имате фина награда, игра, многу интересни награди, многу се да не ги набројуваме, но начинот може да го споменеме, веројатно со користење на апликација. На апликацијата. Наградната игра траја се до 1. јуни. На 1. јуни е главното извлекување. Само треба да се регистрирате, да ја спуштите апликацијата од Google Play или App Store и да почнете да собирате поени. Кај нас е многу убаво тоа што секоја книга е поврзана со одреден број на парички. Значи, ако прочита книгичка, добива од 50 до 300 парички, а за влез во наградната игра треба да собирате само 200. Така да со читање на две книгички вие сте веќе учесник во наградната игра. Така, да. Во Букси можете да се најдат лектирите? Да, тука се. И тоа е од помош, сите се нели? Тука, да, сите да, се да. Тука. Сите лектирини се тука, поддржани од Арс Ламина, нели тие ни се едни од издавачките куќи кои ги имаат лектирите, така да без гајле сите лектири се тука, за летово сте безбедени. Па затоа реков, дали сте тип-топ спремни за летово? Спремни нормално сме. Покрај изданијата кои што треба да се ги одберат, мораат и оние книги да, кои што треба да, да се прочитат. Нели, како што кажува, не секогаш има во библиотека книгичката, не секогаш има да ја купам. Е, сега немате веќе проблем, да, кај нас ги има сите да книги. Така е. Имаш ли нешто да споделиш како плюс новитет? А како плюс новитет веќе па го да, откривме тоа што јасно, да Букси Kids може закаш да го скриеш. Преминува, па не тоа. Букси Kids преминува во Букси Family за многу скоро и возбудени сме околу наградната игра и многу те награди што ги нудиме, нели? Можеме да споменеме таа првата ни е детски камп, летување во Каливас. Аха, со супер, одлично. Так. До кога трае? До 1. јуни. До 1. јуни. Имате време. Да. Ти благодарам многу. Ти посакувам многу успех и тебе ти и на целиот тим тебе. На Букси да се развивате, да ги развивате сите овие планови. Ние сме тука да ги следиме и да ги читаме оние планови кои што ги метнете, оние содржини.